Sjedom ekipi mladinci volontiri na Crven krst započena su implementacija na programata sa naslov Crven krst 2 akcija. Mladite volontiri momentalno se nasočeni kod sobiranje na financijski sredstva, a potoa vo plana realizacije na aktivno za čistenje na holovite i vlezovite vo zgradite, a stanarite ke donираат sredstva koje mladite volontiri ги искористат за помош на едноцелно семејство. Во периодот од месец јануари до месец мај се имплементира Црвен крст во акција промоција на хумани вредности програмата и ние како општинска организација сме вклучени во истата. Во месеците јануари и февруари се спродуваат три обуки за 30 избрани младинци од основните и средните училишта, каде што поминуваа дисциплинацијска сесија за Црвениот крст, за тоа како се прават мали ПХВ проекти и како се документираат истите. По завршувањето на обуките, младинците се излезени на терен и спроведуваат активности за реализација на своите мали ПХВ проекти. Најпрвин истражуваат во заедницата и откриваат целни групи, тоа се претежно социјално ранливи семејства, ги откриваат нивните потреби и помагаат во остварување на истите потреби. Во моментот се организираат активности за собирање на финансиски средства со цел реализирање на потребите што ги имаат социјално ранливите семејства. Младинците се излезени на терен и спроведуваат различни хуманитарни активности. Една таква активност, спроведена од младинците, која се реализираше овој викенд, беше и чистење на влезовите и холовите во зградите во општина Кочани, каде што самите станари за возврат донираа и финансиски средства. И морам да кажам дека оваа активност помина успешно, затоа и беше позитивно оценета, затоа што ретко е таков пример младинци на 14-15 години да се вклучуваат во такви активности и да представуваат нели позитивен пример за другите младинци. Во план се спроведување на други вакви креативни активности од страна на младинците на Црвен крст, што промовираат младински активизам и представуваат позитивен пример за другите младинци за хуманост, солидарност, емпатија и човечност во заедницата.